Отецът архимандрит Калистрат, зоографски е безумнежно едно от най-крупните личности, родена в нашето семейство. Верувам дека и во светот на македонската култура зазема едно од най-угледните места. Обично почуваме со годината на раѓање за човекот за кој што зборуваме, а јас не ке можам да ја соопштам, бидејќи никој не ја зна. При една моја посета на манастирот Зограф, монашкото братство предпоставуваше дека годината на неговото раѓање може да биде одредена некаде околу 1830-ти некоја година, судејќи според годините на неговата старост. Така да, овој, еве, тој важен дел од неговот живот ќе остане по се изгледа за секојаш енигма за нас. Меѓутоа, тоа што во нашето семејство се зборува потоа за него е следно, дека бил необично талентиран, ги завршил сите можни училишта, што на Балканов во неговото време ги имао. Игуменот на Зографскиот манастир, отец Евтимије, на света душа, на прекрасна, редка душа, светогорска, за отец Калистрат Зографски каже дека уживал глас на необично многу учен човек, многу образован. Сепак и тука не располагаме со конкретни документи низ кои се училишта поминал. Точно се знае дека работел како професор по грчки јазик и по црковно пеење. Постојат документи дека неговата професорска дејност се обавувала вдолж и попреку Македонија. Работел во Струга, во Охрид, во Струмица и во многу други градови широм Македонија. За во својата 20-та година од животот, заедно со уште неколку стружани, да ја донесе одлуката да ја остави Струга и Македонија да замине во на Света Гора Атонска, имајќи порив и вокација да прими монашки чин, монашки постриг. И тоа се случило. Заедно со уште четворица стружани, деца од неговата генерација замирале на Света Гора и влегле по составот на Зографското монашко братство. На Светагора отишол како човек со одлично музичко образование и со висока музичка култура, поради што веднаш бил забележан од манастирските и му било дадено соодветно место, односно отворил музичко училиште со кое што раководел и во кое што се образувале најталентираните музички, најталентираните зографски монаси. При една моја посета во Рилскиот манастир чув дека најталентираниот негов ученик, монахот Козма, е тука на фотографијата, во средината најмладиот од тројцата монаси покрај дедо Калистрат, толку силно го љубел својот учител заради сите прекрасни карактеристики што ја краселе неговата личност и поради тоа при секое спомнување на името на својот славен учител
своето кажување за него го проследувал низ солзи. Потем во истиот тој манастир отец Калистрат создал, формирал и овој препишувачка школа и преведувачка школа. Значи калиграфска и преведувачка. Се преведувало дела од обично од старогрчки јазик. Дедо Калистрат бил одличен, бравурозен познавател на класичните јазици. Паметењето на зографските монаси за тоа го кажува следново. Во Протатонот, соборниот храм на Света Гора Атонска во Кареја, била незамислива празнична богослужба без дедо ми Калистра. Но тој, во Протатонот, пејки ја литургиската поезија на Светата Црква од Исток, обично имал книги пред себе си на старогрчки јазик. Потоа тој симултано правил одлични преводи, да речеме, на старословенски, односно црковно-словенски јазик и обратно. Не само што ги познавал старите музички рецензии од времето, да речеме, на Свети Јован Кукузел и бил способен да ги транскрибира на поновите овој музички рецензии свойствени за византиското пеење, туку и самиот создавал оригинални музички дела, но и ги исполнувал со својот ангелски глас. Монасите на неговиот матичен манастир Зограв зборуваат дека неговото пеење било екзистенцијално, со голем набој на философско и теолошко значење, со мок на мисија и проповед. Значи, квалитетот на гласот бил мистички, обоен и фундиран. Така да бројните поклоници што доаѓале од сите краишта, од сите православни краишта во Зограв, неговото пеење го проследувале со солзи. Тоа е кажување на сведочење поточно на зографските калуѓе. Иако бил ингениозно обдарен забавење со црковната музика и на Света Гора Атонска стигнал како веќе високо образован музичар и музиколог, сепак тој поминал и ни Светогорската музичка школа. Негов најдобар учител во младите монашки денови му бил монахот Натанаил од Сириско потекло. Тоа уште едно убаво сведочење и еден бисерен елемент од неговата биографија. Така да, овој бавеки се практично цел еден живот со црковната музика, тој не оставил капитални музички дела, познато е неговото достојност, повеќе гласови, неговите транскрипции од грчки, од романски, на славјански, потоа неговиот четритомен зборник, кој што има антологиско значење, бидејќи во него се вклучени најдобрите остварувања на византиската музика, кои што се пеат, кои што се практикуваат од ден денес на вечерните, утринските и литургиските богослужења.
во Струга останали во овојот роден брат, че биле двајца браќа, Јоаким. Јоаким пак пота ги родил Славе Евангел, мојот Славе е внукот на дедо Мекалистрат, а мојот дедо, односно татко на отец Владимир, мојот роден татко. И тоа е таа линија. Ние дедо Калистрат си го рачуваме како најсвој, точно од тие причини што тој никош не стапил во брак и не оставил свој пород. Меѓутоа, неговото присуство во нашиот дом до ден денеска е многу впечатливо и живо. Тоа е, може би, најспомнуваниот човек во нашето семејство. Човек што стои како пример пред сите генерации на нашата фамилија. Јас можам тоа да го кажам за себе и за моите браќа, но верувам дека и нашите деца на ист начин го почитуваат дедо Калистрат, неговиот живот и неговото дело како и ни. Дедо ми Јоаким бил обштествено активен човек, динамичен, многу угледен, живеел и се соживувал со животот соочуван во нашиот град, бил авторитетен и неговото мислење било со задоволство слушано од неговите сограѓани. Нашите по професија биле обично трговци, многу угледни и многу богати. Патувале до Руманија, Австрија, не знам точно со што се тргувале, меѓутоа а ове како такви ги знае град. Веќе помеѓу дедо ми Калистрат и дедо ми Славе има некаква врска на онтолошки план. Се работи за две истородни природи. Меѓутоа, тој живе во едно мачно време, во времето на Балканските војни, кога нашите простори се крајно осиромашени, тој мора да замине од Струга, напечал го во Америка, каде што несрекно загина. Бидејќи татко ми се родил во последната година од животот на дедо Славе во Америка. Нешто пред самата смрт на дедо ми Славе. Така да мој татко практично растел без да го знае својот татко. Само со мајка. Мајка му пак на баба ми, Стефанида, чие име јас го носам, била необично образована жена. Исто толку духовна жена, во што се служила со сите можни развиени јазици кога е во прашање теолошката мисла, че старогрчкиот, рускиот, старословенскиот, ги читала најквалитетните дела на најголемите и најсветите философи на црквата и водела еден сосема монашки живот, иако живеела во урбана средина, во Струга, во нашиот семејно. Баба ми Стефанида го живеела својот живот во целосна самотија. Незин најдобар другар и пријател и бил току незинот единствен син, отец Владимир. И бидејќи, веќе реков, дека таа живеја, речи си, длабоко, монашки, на крајот од својот живот посакала да прими монашки подстриг. И таа својот овоземен живот го завши како монахиња Стефанија. Така да, после дедо ми Калистрат, баба ми е вториот човек што нашето семејство го даде на православната црква во Македонија. А потоа по стапките нивни ке тргне и отец Владимир. 30 Отца и Сина, милост мира и со духом Твоим
imam i ko gospodu, dostojno i pravedno jest, svijat, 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 tebe pojem, glas osmi. Otec Vladimir je rođen u 1912. Otec Vladimir je jedna krupna pojava u istorijata, u ponovata istorija na Makedonska da pravoslavna crkva. Ne zato što to je učestvovao premnogo dinamično i aktivno vo presozdavanje to na naša ta lokalna crkva, tuku poradi njegovijot isključitelen duhoven život, ogromna ta teološka obrazovanost i pokraj to što ne pominao mi iz, reči si mi iz nijedno organizirano teološko školo. Njegov univerzitet, verovali ili ne, naša ta kuća, kva što se naođa mnogo bogata biblioteka, biblioteka su raskošni teološki sadržini. Ta biblioteka je создавана благодарение преце повторно на дедо ми Калистрат, кој што сите печатени патристички дела во Русија или во Грција ги примал по примерок за својот манастир и по еден примерок за неговиот, како што го нарекува на едно место, едноутробен брат Јоаки. И така таа библиотека се собирала, се создавала, потоа отец Владимир од детски денови, од како ја возлюбил библиотеката и самиот се трудел да ја богати, и тоа се случува до ден денеска. Меѓутоа, отец Владимир уште како дете, како 9-годишно дете, што е куриозитет, ова што ќе го соопштам е вистински куриозитет, веќе го исчитувал, ги исчитувал делата на свети Јован Златоуст. А тоа се 13 огромни томови со по неколку илјади страници. Истото тоа потоа го направил со делата на сите големи и свети философи на црквата. Така да отец Владимир располагаше со едно енциклопедиско познавање на теолошката и философската мисла на православната црква. Святи безме. Потоа, за наша среќа, отец Владимир имаше музичкиот талент на дедо ми Калистрат. И го возлюби црковното пење, имам впечаток со истиот оган, со кој што дедо ми Калистрат веројатно во своите детски години го возлюбил црковното пење. Со тоа што отец Владимир имаше таа голема среќа, постига да ги затекне и да ги има за своји учители најголемите псалти. Најголемите псалти, Анастас Калајджи и простете ми во моментот, не можам да се сетам на вториот, исклучителен псалт од Струга, дека биле на вистина ретки познаватели, исполнители на византиската музика, сведочи и следниот пример. Битола на конзулите им нудела плата од по 25 бели мегидии да предат од Струга во Битола и да пеат во црквата Свети Димитрија во Битола. Меѓутоа, ние стружани сме во као патриоти, не си одиме така лесно од Струга. Останал е до крајот на својот живот во Струга. Татко ме учил од нив и бил многу добар ученик. Татко ми виртуозно ги читаше византиските невми и со необично голема леснотија ги исполнуваше својот прекрасен драмски тенор. Тој беше толку задлабочен мислител во пењето, односно, како да кажам, мислам дека
дека има пејачи кои што на пењето му приоѓаат од една чисто естетска страна. Кај татко ми естетското не беше занемарено, меѓутоа философското беше многу поприсутно. И со право на едно место мојот стружанец, професорот Сотир Голамовски, го дефинира пењето на отец Владимир како мистично задалабочено и таинствено. Згоре на тоа, тој многу вешто се служеше со музичката мисла на православната црква. И затоа не очекуваше некој посебен предизвик, да речиме некој голем празник и присуство на голем народ. Мислам дека отец Владимир најдобро пееше кога беше сам. И во раните утрински часови, и ке му кажевме дури, татко, зашто одиш толку рано во црква? Тој веќе во 4 часот утрото тргнуваше во светиот храм. И ке ни одговореше, вие не знаете колко е мило да се сретните сами со Бога, лице в лице, во тие рани утрински часови, кои што обезбедуваат најголем мир и тиховани. Чичко Сотир, мислам дека таа активност ја пројави некаде во 70-тите години од векот што измина. Тогаш се тие правени. Отец Владимир веќе беше архиерејски наместник за градот Струга и околните села. Беше целосно созреан како теолог и музичар. Тие материјали што отец Владимир ги остави запишани на магнетоскопската лента, ми се чини најквалитетните, иако, колку што се сеќавам јас, а бев присутен во деновите кога се правеа снимките, повеќе одеше кон тоа школски да ги испе песните, црковните песни, отколку онака како што тој знаеше тоа да го направи кога ќе застанеше со лицето свој пред лицето Божие во светиот олтар. Снимките ги правеа токму во олтарот, во јужниот дел од олтарот, во црквата Свети Георги во Струга. Сметам дека е најприродно во Македонската православна црква да се негува византиското пење. Во создавањето на тоа пење учествувале најумните наши луѓе. Дедо ми Калиста, еден од повеќето луѓе, ќе го спомнам, да речиме, Јован Хармосин, Охридски, Свети Јован Кукузео, за кого што со право можеме да кажеме дека е наш, иако единствениот автентичен историски извор за него зборува како за човек од Драч, роден во Драч, но од словенско потеко. Ние просто, ние не сме народ кој што сега треба да тргне во потрага по некој ново пење. Но сме во ситуација, може би, да го доусовршиме тоа што нашите предци во изобилие и на еден на вистина ингениозен начин го создале и го ставиле, му го дарувале на целиот православен свет. Боже, глас 8. 7. Чужде матерем, глас 8.
8. O tebi radujet ja, glas 8. 9. Da ispravit ja, glas 5. 10. Svijat, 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 glas 2. 11. Iže heruvimi, glas 1.